Уставните измени остануваат главен услов за отворање на првите поглавја во преговорите со Европската Унија и тоа е нешто што земјата мора сама да го направи, вели заменик амбасадорот на ЕУ Джулијан Васало. Според него, Македонија не мора да чека да заврши скрининг процесот во 2023 година за да работи за спроведување на реформската агенда. Како што кажа на денешниот брифинг со новинарите, ЕУ нема конкретен план како ќе се реализираат уставните измени, доколку ВМРО-ДПМНЕ остане против, но вели дека се во постојан контакт со опозицијата. Васало очекува најголемата опозицијска партија да преземе одговорност и да покаже дека се залага за евроинтегративниот пат на Македонија. ЕУ нема да го коментира отворањето на бугарски здруженија со контроверзни имиња во земјава, кажа Васало, по реакциите во јавноста за отворањето на здружењето Цар Борис III во петок во Охрид, но порача дека ЕУ ја остава историјата зад неа, како случајот со Германија и Франција, и гледа во иднината. Истото го очекува и за македонско-бугарските односи. Васало не сакаше конкретно да ги коментира и последните изјави од бугарскиот председател Радев, кој повтори дека Софија останува цврсто на ставот за решавање на политичките и историските прашања со Скопје, но потсети дека во процесот на преговори било која земја членка може да има забелешки за интеграцијата на Македонија во Унијата. Сепак, како што порача, земјава нема да биде оставена сама во пресрет на најтешката зима досега и енергетската криза. Заменик амбасадорот на ЕУ не откри детали за извештајот на Европската комисија за Македонија, кој се очекува да биде објавен наскоро, но посочи дека земјава и понатаму има незадоволителни резултати во областа на правосудството, а има најголем напредок во надворешната политика.